Секој ден жени и девојки се жртви на насилство, физичко или вербално. И заканата со насилство е насилство. Нечија мајка, ќерка, сестра. Не е вистина дека самите се криви. Ако ние не помогнеме тоа да се промени, тоа нема да се промени. Да бидеме пример. Ако не јас, кој? Ако не сега, кога? Затоа, јас сум Хифорши. И јас сум... Тој за таа. И ние сме... Хифорши. За свет во кој жените и мажите се еднакви. За свет без насилство во жените. Ние сме Хифорши. Биди и ти Хифорши. Придружи се на Facebook, Twitter, Instagram. Стави точка.